По новинарите и полицајците ќе се вакцинираат во Србија. Очајни и во немоќ да се вакцинираат во земјава, оти вакцини за масовна имунизација сѐ уште нема. Работници од Македонија спас бараат кај северниот сосед. Вчера 100 медиумски работници преку Македонската асоцијација на новинари ја примија првата доза на вакцината АстраЗенека во Врање. Сега и независниот синдикат на полицијата договара своите членови да ги имунизира во Србија. Во соработка со збратимените синдикати од Република Србија сме во завршна фаза на преговори за обезбедување на количество вакцини за членовите на независниот полициски синдикат. Вакцинацијата е првенствено на членовите, но и на останатите вработени од организационите единици со најголем ризик, кои доброволно ќе се пријават. Од владата нови изговори. Проблемот со недостиг на вакцини бил глобален, а надлежните во земјава ги користеле сите механизми за да обезбедат поголем број на вакцини за граѓаните. Сепак одбија да одговорат дали некој ќе понесе одговорност што во Македонија сѐ уште нема ниту една вакцина за масовна имунизација, освен за здравствените работници. Се очекуваат 100.000 вакцини преку КОВАКС механизмот, траат преговорите со Фајзер и се прават напори што побрзо да стигнат 200.000 вакцини Спутник В и 200.000 вакцини од Синофарм. Но реалноста е дека овие 500.000 вакцини за кои зборуваат гласноговорниците на владата ги нема. Од Министерството за здравство нема одговор кој ден ќе стигнат нарачаните дози од вакцините. Премиерот Заев минатата недела оптимистички најави дека вакцините на АстраЗенека преку КОВАКС механизмот ќе стасале на 31 март, но денеска одби да зборува за конкретни датуми. Сега вели очекувал тоа да се случи до крајот на месецов или почетокот на следниот.